Гори високостеблеста шума во Пехчевско Негрево. Пожарот кој во текот на вчерашниот ден се разгоре во овој дел од државата, зафати шума, а во моментот се ширеше и кон градот Пехчево. Територијалната противпожарна единица од Пехчево, заедно со пожарникарите и доброволните друштва од околината, цела ноќ беа на терен, а од утринава поддршка има и од воздух. Вчера вечер се одржа и координативен состанок во Пехчево со цел координирано да се делува на терен денеска. Зафатена е високостеблеста шума, борова шума. Отежното беше гасењето од човечки фактор, така да вчера не можевме да се стави пожарот под контрола. Имавме помош од сите околни места, од противпожарни единици, доброволни друштва и од местното население од Пехчево и од соседните места. Во текот на ноќта сите беа на терен, некои се повлекоа за да можат да одморат за денес. Во доцните часови имавме кризен штаб, каде се донесоа некои прецизни мерки како да се постапува во текот на денешниот ден во координација со ЦУК, ДЗС, полициска станица, противпожарни единици, доброволни друштва. И денес ситуацијата на теренот е координирана и мислам дека оди во добар правец. По информациите од утринава, градоначалникот Китански вели дека за сега нема опасност огнот да се спушти кон градот, но сѐ уште има жаришта, ситуацијата е непредвидлива и мора да се делува брзо и ефективно, за да се спречи поголема катастрофа. Информацијата што ја добив пред неполн час, мислам дека према што превентивно ни беше да делуваме, огинот да не се спушти накај Пехчево, и мислам дека е ставен дел, е ставен под контрола и мислам дека за сега нема опасност и нема место за паника. Од Пехчево упатија апел сите кои се во можност да се мобилизираат и да помогнат во гаснењето на пламените јазици со цел да се спречи нова катастрофа во малешевијата.